Што се дешава со ова времето, бе брат? На сонце пеко, подсенка камен, дува крива ветроладе. Како сакаш облечи се ќе греши. Ако клаиш потопло ки испотиш ке те дувни ветро ке насти. Ако клаиш послабо те дувна ветро или влезе подсенка ке на. Па ова крајо не му се најдува вече. Па шу уште потерсене да си настината да имаш мало дете дома да не можеш да гушни. Да те бркат по собите, оди бега она му ќе настиниш дете. Зе ги речи шо му текна нове за времето, да што да ми текни бе брат. Како рековме пред некој епизод. Кој не знаеш зашо да правиш муавет за времето се збор. И како да не збориш за времето. Не гледаш колку е несала мај, месец мај, снег падна. Душе не му е прв пат. Особено овде наши крај. Битола памти снего и подоцна во мај, ама добро. Там да речам ако може нека се оправи то времето, ти ше малце треба подмори да сој. Да не мрзниме там. Само ако може, ако не, Божја работа. Како рековме исто претходните епизоди, не е битно кај си, битно е со кој си. Значи затворен да си негде во апартманот што си го платил за на море пример доди и снег да ти врни битно заедно да си сте во апартманот. Љубов да има. Пошто ако нема љубов ништо не правиме, дрвата ги потрошивме. А бога ми ако нема шпица ништо не правиме. Така што да се маниме ние шпицата, па да видиме зашто ќе правиме муавет. Можи? Ајде да те пуштам. Се разбравме за скарат, се разбравме за огласите. За се си имаме разбрав. Нешто е една работа за која никогаш мисламе дека нема се разбери. Понашањето на луѓето, особено на помладите генерации. Дали може некој ми објасни што ви се дешава бе луѓе? Сам неќам да ве навредам, може да клизачи ќе влезам во темата, ама што ви се дешава? Ми се чини дека мојата генерација и тука околу мојата се последните генерации што почитуваат нечие време, што почитуваат даен збор, договори такви работи. Што правите веќе? Само не се сватиме погрешно, не дека ние немаме доцнето во живото сите имат доцнет. За шо и да се работи, дали е за излегвање, дали е проект некој, дали што да е. Ама ова што се случува сега ги поминва сите граници дури на лабави луѓе вака, што не се замарат толку многу. Ете пример прамуш една емисија, така лабаво се. Кај што ми идат гости, колеги, музичари, пеачи, свирачи, небитно, кај што си правиме муавети, си пееме и така натам. И ако нешто е терсене во држава, тоа е да договориш луѓе за емисија. Некогаш се уват сами, некогаш ти ќе побараш, небитно. Битно како и да е, од тоа јавување до договарањето, до снимањето, тоа е вате еден процес, немам да ти опишам. Значи порано се знаеш, ако ти се јават од некоја телевизија или те викни некој што го познаваш, колега или што и да, или ти сакаш да одиш негде, особено ако сакаш ти да одиш негде. Се јавуваш, договараш, таму си унапред вате. Нема шо, зошто, како светоа се сруши, таму си одиш и даваш 200% од себе, пошто ти ја бараш можноста, така. Освен нели ако сме 2026 година, кај што на луѓето очигледно многу и не му е гајле. И знаеш како? Не дека мене ми менва многу. Дали ќе дојди Петко, Трајко, Васко, дали сам ќе си снимам, не ми менва брат. Јас ќе си го терам филмот сега. И сега сум јас тој што му менва, јас да инсистирам, да барам, да молам да биде еј брат джити мене, аман молим те ила да ми издезиш во пресред. И ти да некиш да дојдиш, ај ќе разберам, некако се тегниме со онаква во ред. Брат сами се уват луѓе. И ќе ти се јавили, ќе ти пиши небитно и ќе ти речи многу сакам да дојдам на емисија. И од тоа многу сакам да дојдам, дури всушност да дојдат да бидни емисијата, тоа е вате. Патешествие, мислиш, не знам. Кога ме кова лабаво се вика емисијата и лабаво бе брат, ако договориме, ако дојда марно, ако не никому ништо, така. Не такво лабаво море. Значи девом да сватам логиката. Се јавуваш, викаш многу сакам да дојам на емисијата и викам супер, те прашувам кога сакаш, договараме термин што тебе ти одговара. Јас откажувам други работи, премествам, прам за да го направиме тој термин. И јас се појавувам на тој термин и си дремам сам. Или па 5 до 12, извини, немам да дојдам. И тоа е исклучиво кај младите. Досега се нема случајно со некој повозрасен што е во приказната подолго време ваква ситуација. Добро, си има случајно еднаш со еден колега, мај нема да го именувам, пошто неќам нели да бидам трач рубрик. И то со брато договоривме, све комплет вака и го нема. И му ѕвонам и ми крева женска особа од там. Да повелете, му викам ми треба еди кој си, не е тука моментално, кој го бара. Му викам Виктор го бара, требаше на емисија да биде. Аха, добро, ајде ќе му кажам. Толкува. Порака подвадена, леле брат, извини, свето се преврти однопаку. И што ги му речи? Биди здрав и живеевате. Секојаш ќе има еден тон талентирани луѓе што вреди да ги клаиш на емисија. Што има ти желба и се одговорни. А не пример договараме во 2 сат и во 5 и кусуро ми пише еј во 6:30 ќе до. Чекајте малце бе другари. Кај ќојме вака. Пак ќе речам да сум јас тој што ама нарантаран бара. Нема друг излез чаре, нема. И тогаш не треба да го мафташ човек. Мислам тука се гледа големината на човечлукот. Ама и да разберам ако неки штегде
дојдеш. Не можеш сам да бараш и да мафташ некој како да нема друга работа во животот, со тебе треба се занимава. Шумува бе. Јас ако ми е мерак додам негде бе брат, светот ќе опревртам и ќе бидам таму па што сака некај. А не дека ми се нема случајно пример да се деси нешто во сообраќајот, да има некаква гужва Скопје особено и ти си тргнал 2 сати унапред. Значи требало 2 сати пред терминот да стигнеш и па во последен момент онака со возење по тротоари, со чуда, со не знам што да стигнеш со гитарата и директ внатре на емисија. Животот си го ризикува. Сам не ви го препорачувам тоа во никој случај, особено не сега во Скопје со Safe Shitty, ама сакам да речам многу поинаков пристап има нашите генерации, тие пред нас што се, отколку овие денес. И не се работи само за мојата емисија, кај што ме боли забава си кажа. Општо за се така младите денес. Нормално со честни исклучоци. Едноставно не знаат да го ценат тоа што го имат, не знаат да го ценат времето, не знаат да ги ценат луѓето и ситуациите, придобивките што ги имат во живот. И тоа е веројатно заради тоа што се е достапно денешно време. Порано немаше ништо. За ти да стигнеш да видиш на телевизија, требаше стварно да те бива, па требаше се погодат ентон коцки, па да познаваш луѓе, па не знам што, за да стигнеш некаде. Или дојдеш на некој шоу, например, некој идол, нешто не би. Како и да е, мораше да си го заработиш момент. Немаше како да дојдеш до контакт од луѓе, брат. Нема Инстаграм, нема. Значи ништо нема. Денешно време отвараш Инстаграм и му пишеш на човекот, ја ќе ти врати, а не можеш да знаеш. Значи се е достапно сегде. И веројатно дека се е толку достапно, дека можат се да добијат, затоа и не знаат да го ценат моментот. Таа достапност е една од причините зошто и музиката оди таму кај што оди последните години. Пошто порано за да влезеш ти в студио, прво требаше да имаш многу пари, друго требаше многу да те бива. Ди порано немаше снимање на компјутер, аутотюн ке клајме, ке го штимнам, ке го штелнам нешто мелодајново. Немавате. Или знаеш, или не знаеш, толку веќе. И то не само ти знаеш, не знаеш. Значи требаше да најдеш бенд од музичари и сето тоа да го имате навежбано до перфекција, пошто ленташот на кој се снимаше та лентата имаше 8 траки и имаше 8 минути за снимање. Што значи ако песната ти е 3,5 минути, имаш 2 пати да снимиш на тој ленташот и тоа ќе те кошта ентон пари. А ако люфниш тие 2 пати, нова лентавате. Си платиш. Миксањето беше на лице место, толкувате. Мислам добро, ти има финти понатаму како правеле, ќе ги напрати 8 траки, па ќе клат на 2, па ќе ти останат уште 6. Небитно да не навлеквам во деталите, сам да речам, мораше да те бива за влезиш в студио. И зато сите тие музичари од на времето стварно биле музичари. За разлика од денес, кај што секој тинејџер може да собери парината од родендено и да си купи звучна карта и микрофон, некој бандал ефтин и да почне да снима. Порано требаше имаш еден тон пари за да купиш опрема и да ја купеше немаше да имаш појма што да правиш со неа, пошто немаше кај да види. Денешно време YouTube бате тинг, туторијали 200 милиарди. Значи што сакаш можеш да видиш. Се можеш да научиш ако сакаш. И така, кој стигна купи звучна, почна да прави. Сега душе може да и јас сум еден од тие кој стигна. Макар што јас пробвам да снимам уште пред YouTube да има само уксум скроз. И можда затоа уште го ценам начинот на кој се работи. Ама затоа децата денешни ќе купи звучна микрофон, ќе изгледа 6 туторијали и мисли дека тоа е најдобриот што постои, светот е негов и готов. Не сваќат дека ова музиката нема крај. Дека ко велеле ќе учиш дур си жив на музиката мисле и на продукција. Дека секоја наредна година кога ќе слушнеш нешто постаро и си речиш како сум го направил овака, сум можел многу поубаво да го направам. Јас пример никогаш не можам да сватам како можеш да мислиш дека си најак бе брат. Па сите признанија на светот да ги добијам, па нема мислам дека сум најак, пошто нема да сум најак. Пошто стално ќе има нешто ново што јас го немам пробано, го немам тестирано, немам звук таков изваен. Стално ќе има нешто што ќе можеш да го научиш. Тоа е уствари убајната. Убајната е во процес. Денешно време сите сакат инстант резултат. Затоа и сме таму кај што сме. Убав муавет си направи. Можда малце мене кај што ме боли заба, ама знаеш како? Кој те праша? На крајот на денот за тоа направив ова емисијата, си кажам кај што ме боли заба. Ако кажав тоа што сакат да слушнат луѓе, тоа веројатно емисијата ќе се викаше тебе те прашфал. Или кажи ми да ти кажам. Како и да, кажавме што кажавме, доста е за денес. И останете на нашата програма, а ние се гледаме наредна епизода. Поздрав и имајте убав ден.